Јуле, има ли детали од средбата? Добро вечер, Тања. Да, 3 часа трае лидерската средба во клубот на пратеници, на кој присуствуваат претседателите на СДСМ, ДУИ, ДПА, Зоран Заев, Али Ахмети и Мендух Тачи. Пред околу половина час од средбата си замина американскиот амбасадор Џес Бејли, а пред малку замина и претставник на делегацијата на Европската Унија во Скопје. Чинам дека не можам убаво да видам, но мислам дека и лидерите веќе го напуштаат клубот на пратеници. За темите за кои што се разговарало на средбата, немаме официјални потврдени информации. Средбата доаѓа пред објавувањето на извештајот на САД и Европската Унија, кој што треба да содржи оценка за тоа дали земјата е подготвена за одржување на предвремени парламентарни избори на 24 април. Извештајот требаше да биде објавен в петок, но тој се одложуваше за викендов. Дефинитивно, последно што добивме информација дека ќе добиеме извештај, односно оценката ќе биде презентирана во 19 часот од амбасадорот на САД и претставник на Европската Унија пред владата, односно по средбата со претседателот на владата за спроведување на изборите Емил Димитриев, кому ќе му биде презентиран извештајот. Како што кажав, за тоа дали, каква е оценката на меѓународната заедница за подготвеноста на земјата за избори, ќе дознаеме по изјавата на претставниците на меѓународната заедница пред владата во 19 часот. Тоа би биле сите информации што ги имаме од овде, од пред клубот на пратеници. Претпоставувам дека изјави од партиските лидери ќе има по 19 часот.